Ајде, пиле, ајде, издржи, пиле, диши, немаш гајле, ајде. Ајде, диши, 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 диши. Држи, држи, ајде, ајде, немаш гајле, немаш гајле, ајде, уште малце, пиле, остави. Ајде си, ајде, диши, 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 немаш гајле, немаш гајле, ајде, ајде, горе пилето, гледај пилето. Чекај само да те запишам, пиле, една минутка. Кај ми е стилото сега? Како се викаш, пиле? Дечко? Дечко? Аман бе, пиле, не издржа за малце, не издржа бе. Ха, после здравството ми е криво. Пушти душа на крајот. Ајде, идем за в капела. Ајде. Четврток ќе ми се деси некоја уба работа, ќе слушнам некаков си глас. Ајде, мамичка, влегувај, влегувај, мамичка. Пари. Здраво, добар ден. Здраво, пиле. Нанам. Како сте, добри? Де, докторке, вие ни сте последна надеж. Малечкиот крена температура, султанчето мое, 40 степена. Нанам. Ете, 42 степена. 42 степени? Да, доктор. Абе, ви прегреа детето, бре, госпоѓо, ви прегреа. Многу е, толку бувна го отворна, види го. Ништо сега што да правиме, тој ништо, клај го таму да ве топли навечер, сега како шпоре во дневната, тоа е. Леле, докторке, вие ни сте последна надеж. А што му се случува? Леле, докторке, и само кажува еден збор. Нанам. Ете. Арно кажва, може ич да не кажва. Леле, докторке, ај видете некоја дијагноза, утврдете што му е. А колку години има малиот? Малиот 33. 33? Да. Абе, кој е султанче, цел бивол е тој, бре. Вака сега, јас ќе го прегледам, одете вие. Да. Ете, докторке, ја ќе излезем у ходник. Мамичка, чекај ме тука со докторката, ја ќе излезем у ходник. Докторката ќе ти каже што ти е, мило. Ајде, ајде. Ма мама ќе биде таму у ходник. Нанам, нанам. Видете, докторке. Леле, Господе Боже, што... Извинете, господине, што влеговме преку... А, ска проблем. Јас ка го чекам да го платим струја. Сам го гледал надвор швицарско знаме на тој комбе, па сам рекол да го платим струја со швицарски франака. Онде кај го плаќа го затвориле. Но, чивша, но. Се врати, мама. Нана. Види ја тета. Нана, нана, нана. Ах, на тета тој. Нана. Мирен сега, ајде. Сега тета да те праша тебе. Како се викаш ти, тета? Нанам. Ама не, како се викаш? Нанам. Името како ти е, бре? Нанам. Мајка ти како се вика? Нанам. Мама, како се вика? Нанам. Накниш да пукниш. Како се вика тато? Нанам. Драган? Нанам. Драган. Нанам. Абре, дете, добро, како се презивате? Нанам. Ајде, име и презиме твое. Нанам, нанам. Не, ти мене ќе ме пукнеш. Нанам. Ако не те фрлам јас тебе онде наклоци пред мајка ти, јас Наде да не се викам, е, ти кажувам. Слушај сега. Каква работа сакаш да имаш кога ќе пораснеш? Шта сакаш да станеш? Ајде. Нанам, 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 нанам. Гитарист? Нанам, нанам, нанам. А каква музика сакаш? Нанам! Каква? Нанам! Метал. Нанам. О, ајде речи сега метал. Нанам. Метал, бре. Нанам. Вака. Кажи ми дали сакаш коли? Нанам. Каква кола сакаш најмногу? На, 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 на. Нисан. Нанам, нанам. Нанам. Ти мене ќе ме испореметиш, дете! Значи, речи те молам, еве еден збор, на пример, речи гугучка. Нанам. Гугучка. Нанам. Гугучка. Нанам. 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 Ој, нанам, ма шпет, иди, ма шпет. Нанам, нанам. Нанам. Па што е, што ова викање, докторке? Установивте дијагноза на малечкиот султанчето мое? Нанам. Молим? Нанам. Па што е тоа? Нанам. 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 Ма што ви? Нанам. Нанам. Леле, ќе ве тушам. Нанам. Излегувај, миле. Нанам. Нанам.